Избори имаме, нели, претседателски избори. Пак има контроверзии, знаете, како секогаш со претседателските избори. Така, на пример, многу луѓе велат дека, као иако Силјановска сака да се представи како неутрален кандидат, ќе биде само продолжена рака на Мицкоски и ништо повеќе. И ова беше веднаш негирано на Фейсбук. Сите што мислат дека ќе дозволам ВМРО да се меша во моето владеење се лажат. Ако станам првата жена претседател, силно ве уверувам дека Христијан Мицкоски нема да има никаква контрола врз мојот мандат, се вели во Фейсбук статусот на Христијан Мицкоски. Чекај, добро, да кажем и за други, од друга страна пак симпатизерите на ВМРО велат дека Стево Пендаровски го интересирало само албанската поддршка, дека премногу кокетира со албански партии наместо со македонски гласачи. Пендаровски категорично го одби ова тврдење со зборовите: "Kjo nuk është e vërtetë." А, нели, претседателот сега заминува, така. И Ѓорги Иванов на својот син му купил два стана на Водно. Ја се прашувам како одела таа конверзација. "Тато, државата не ја бива, ќе си одам ко сите нормални млади луѓе." "Ќе ти купам стан." "Ама не, тато, нема шанси, јас само се мислам дали да се отселам во Шведска или во..." "А два стана?" Да, значи, претседателот Ѓорги Иванов може мирно да се пензионира од политиката. Два цели мандати истера. Сите знаеме дека сме правеле шеги на негова сметка. Знаеме, ама не ќе е лошо, еве сега, на крај на неговото претседателствување, да ги сумираме осумте години на Иванов. Значи, видете, тој можеби не направи многу.